Почитувани, на прав пат сме. Владата предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија инвестира во подобрување на ученичкиот и студентскиот стандард и овозможува подобри услови за младите. Потврда за тоа се официјалните податоци. Во 2017 година се инвестирани 77,5 милиони денари за проекти, реконструкција и надзор на студентскиот дом Гоце Делчев, блоковите В и Г. Инвестирани се и 100 милиони денари за мебел во студентските домови, освен блоковите В и Г во Гоце Делчев, и уште 11 милиони денари за 50 перални и 50 сушални во студентските домови, кои се бесплатни за студентите. Во 2018 година се обезбедени дополнителни 98,7 милиони денари за продолжување на градежните активности во студентскиот дом Гоце Делчев, блок В и Г, и започна со изградба комплекс на ДУТ. Во истата година се инвестирани и 50 милиони денари за набавка на мебел во сите ученички домови. Во оваа 2019 година доделени се уште 43,7 милиони евра за продолжување за изградба на комплексот ДУТ и надзор за студентскиот дом Гоце Делчев, блок В и Г, воедно отделени се и 20 милиони денари за набавка на мебел за блоковите В и Г во студентскиот дом Гоце Делчев. Опремувањето е во тек и привршува. И додека во минатото ВМРО ДПМН ги задолжуваше државните институции правејќи криминал, СДСМ докажува дека се грижи за младите и нивната иднина во државата. Само во изминатите три години исплатени се 220,6 милиони денари за долговите на студентските домови, од каде најголем долг имаше Државниот студентски дом Скопје, чиј долг изнесуваше над 250 милиони денари. Во тек е јавна набавка за техничка документација за реконструкција на зградите 1 и 2 на Стив Наумов, по кој веднаш ќе започне со темелно реновирање. Воедно, тече и постапка за јавна набавка за партерно уредување на Гоце Делчев, кој изнесува над 20 милиони денари. На почетокот на 2019 година решивме уште еден долгогодишен проблем. По примерот на Законот за студентски стандард, го изменивме и Законот за ученички стандард, со што за прв пат овозможивме Министерството за образование и наука да може да додели средства на ученичките домови за трошоци за тековно работење во однос на режии за грејење, електрична енергија, потрошена вода за потребите на ученичкиот дом. Во студентските и ученичките домови вкупно се сместени околу 8000 студенти и ученици. Во ученичките домови учениците се целосно ослободени од плаќање на партиципација, додека во студентските домови Министерството за образование и наука покрива 50% од вкупната сума, а социјално ранливите категории, деца без родители, невработени лица, лица со минимални примања, деца на бранители, МОН покрива и 100% од трошоците за сместување во студентски дом. На прав пат сме. Како одговорна партија, остануваме посветени на градење на квалитетни младински политики, што го подобруваат животниот стандард на младите и оставаат простор тие да останат тука во нашата држава.